Додека јавноста чека одговори на клучните прашања околу составот на идната влада, СДСМ и ДУИ само лиферуваат куси соопштенија во кои не откриваат ништо околу поделбата на ресорите или кои ќе седне во премиерското столче. Најново сега е дека Заев и СДСМ работеле на хармонизација на односите со ДУИ, партијата за која лидерот на социјалдемократите тврдеше дека ќе замине во опозиција. ДУИ заминува во опозиција. СЈО, БДИ, не опозит. Зошто не ДУИ да биде опозиција? Заев тврдеше дека нема шанси да прифати албанец премиер. Што доколку по изборите имаме ситуација во која што без ДУИ не би можело да биде формирана влада. Дали би во тој случај би прифатиле таков ултиматум, таков услов од страна на ДУИ? Секако дека не. Ултиматум не треба ниту Заев, ниту Мицковски, ниту Ахмети, ниту било кој да прифаќа. Но поминаа изборите и омек на реториката на Заев, сега ниту ДУИ ке заминува во опозиција, ниту пак шефот на СДСМ не е жестоко против идејата за албанец премиер. Господине Заев, во јавност има спекулации дека ДУИ бараат премиер албанец во првата година од владата. Дали сте спремни да прифатите вакво барање? Јас реков за деталите од преговорите не би коментирал за да дадам шанса да успее преговарачкиот процес. Не би сакал да дадам денеска и директно коментар за ваквото прашање. Неофицијалните информации доколку стигна Алфа се дека ДУИ бараат албанец премиер во текот на првата година, но и дека сакаат атрактивни позиции во идната влада, односно министер за внатрешни работи, за финансии, директор на УЈП, како и гувернерското столче во Народна банка. Се поставува прашањето дали СДСМ се подготвени да прифатат вакво нешто. Околу се поизвестна една соработка меѓу Ахмети и Заев, коментари имаше претседателот на ГРОМ Стефче Акимовски, вели евентуална коалиција меѓу овие две партии ќе представува погазување на се она што го зборува во текот на кампањата. Нарекувајќи се едните кон другите криминалци, праќајќи се едните према другите во опозиција и така натаму, за да сето тоа се покази. И јас мислам дека сепак во политиката мора да има не е само желбата за власт, туку мора да има и етика. При своето последно обраќање во јавноста, Ахмети каже дека во моментов, колку се блиску, толку се и далеку од договор со Заев.